Добро вечер. Вечерва на топ тема, мој гостин, подпредседателката на ДУИ, Теута Арифи. Госпоѓа Арифи, добро вечер. Добро вечер. Ова се околности во кои во моите записи мислам дека нема ништо за локалната самоуправа, веројатно на разочарување на тетовчани, но сте во фокусот на вниманието од темите кои се актуелни во врска со ДУИ. Денеска ништо званично, значи во ДУИ денеска не пресекувате ништо. Имате се на се уште 3 дена да се договорите со Никола Груевски. Со оглед на тоа што се е поинаку од предходните епизоди во кои вие сте биле преговарач 2008, помнам безброј изјави пред зградата, тогаш жолтата зграда на ВМРО ДПМН. Сега е просто веројатно моето прво прашање, преговарате ли вие воопшто со ВМРО ДПМН? Значи, ние класични преговори немаме. После последната седница на председателството, значи, нашиот председател не информираше и ние му дадовме авторизација за да се сретне со лидерите на двете политички партии, и на ВМРО, и на СДСМ. И каде што се кажа ни нашите позиции, кои ги направивме јасни и за кои сметаме дека се не се за преговарање, како што е јазикот, специјалното јавно обвинителство и исто така прашањето на интеграција на НАТО и во Европската Унија. Значи, има комуникации во однос на појаснување, може би, на овие информации, но класични преговори, како што ги имало досега, ги нема, имајќи го предвид фактот дека бројките и целиот контекст политички е многу поразличен, што очигледно на ДУИ треба поиќе време за да внатрешно, нормално разговара и се позиционира. Времето вообичаено е избројано за тој што го земал мандатот. Но ова мнозинство за која вие сега зборувате, а го слушна вчера и од Бујар Османи, ми звучи како обид за мало подметнување. Таа множина, разговараме со двете партии. Господја Риф, има нешто што мора да биде формално и разговор со мандатарот, тоа е за составување влада. Ако тоа е толерантен, во слободно време вие можете состанувате со Зоран Заев колку пати сакате, да си разменувате мислења, можеби некои рецепти од изборите, но она што го интересира процесот е дали вие преговарате со мандатарот за составување влада. Јас можам да кажам дека во моментот немаме, значи, преговори за темите кои ние ги имаме каждано и дадено, затоа што сметаме дека треба очигледно по долго време и од другата страна да се размисли, значи, за темите и за прашањата кои ние ги имаме, уште еднаш да подвлечам, подвлечени како многу значени за нас, а не само за нас, туку и за целата земја. Ова се, знаете, сите сме сега предпазливи и кога ни помнуваат, ни треба подолго време. Сите кои сметаат дека го знаат излезот од оваа криза, ќе се обидат да препознаат дека сакате да ни најавите дека ако нема формални преговори, има некакви дворски седенки во кои вие, борејки се за тоа ново време или второ полувреме, му го отварате патот од понеделник на Никола Груевски преку човекот кој не го признавате и со кој немате, нели, ништо, да отпочне второто полувреме повторно со ВМРовски мандатар, а вие да прокнижите дека сте партијата која сепак успеала да го тргне Никола Груевски од главната фотеља на Илинденска број 2. Јас мислам дека во ДУИ не се водат овие комбинации. Јас мислам дека кај нас се одвива процес на внатрешно партиско размислување во однос на концептот и еднината на партијата. Така да не сме влезени во овие комбинации кои би биле, јас сметам, може би и немногу коректни. Токму поради тоа имавме многу дискусии внатре во председателството, додека чекаме да имаме уште еден состанок, каде што најпрво партијата ќе одлучи во однос на своите линии на движење
И не по секоја цел, значи формирањето или владењето по секоја цена. Затоа што сметаме дека за партијата очигледно е многу битно да се врати, да се наврати на своите принципи, базични принципи, кои се многу битни за да се сочува и да се гради иднина за партијата. Овој момент, значи, за ДУИ е најбитно Демократската унија за интеграција. Во овој момент ДУИ работи за да се да најде решение за себе и многу помалку да размислува, например, другите страни или нивните например, алтернативи. Јас можам да го преведам со јазик дека подпредседателката на ДУИ, правејќи го овој исказ дека се занимава со многу сериозни работи ДУИ, всушност индиректно сака да ни каже дека тоа беше толку многу запуштена партија која елементарно не се грижела за овие неодрекувам исклучително важни прашања од животот на едно политичко семејство. За да сега, кога ги гази уставното време, доколку сакаат да партиципираат, велат стоп, не се бавиме со овие дребули, ние внатре во семејството си имаме поважни работи. Да работите 24/7, ако до денеска не сте завршиле со овие одлуки, можам ли да констатирам дека во недела Никола Груевски нека има избор, освен да објави дека не се пронашол на мапата со ДУИ? На крајот на крајностите, позициите и бројките се такви да перспективите и дали ќе се продолжи или какви комбинации на влади ќе се формираат, апсолутно зависи многу од Демократската унија за интеграција, но зависи и во целина со албанскиот политички корпус. Нормално дека секое време или секои ситуации, например, можат да ве натераат на подолго размислување. Не треба да се подцени фактот дека овие избори има една многу силна порака за Демократската унија за интеграција, силна порака добиена од граѓаните кои не подржувале. И токму поради тоа, апсолутно е логично дека ние сме у овој момент на прв план е партијата, албанците, државата, а помалку партнерските партии кои би требало да ги спасуваме или не. Веднаш по изборите, кога беше јасно дека математиките упатуваат дека пред ДУИ ке се 124/7 за да се чекаат одлуките, сметавме дека динамиката и процесот ќе бидат малку потранспарентни. Верувам дека ова е прилично разочарување за сите кои сметат дека треба да бидат медиатор јавно на процесот, без оглед што некои ваши колеги отворено ги нарекуваат со најпоградни зборови и аналитичарите, и загрижените граѓани, дури и медиумите дека извршиле не знам каков линч кон ДУИ. Дали имате веќе на хартија, ако нешто работите по овие стратешки важни прашања, имате ли на хартија конечно одговор? Што вас ви се случи на изборите? Бидејќи сметавте дека тоа ќе биде поидовната точка која ќе ве определува што ќе правите понатаму? Јас сметам дека на овие избори, значи, доби повеќе пораки од страна на граѓаните, на своите граѓани, и треба сериозно да истите ги размислува, истите да ги стави на свое место. Сметам дека критичноста на гласачите кон нашето владење се должи на некритичното долго владење, без, например, да се воспостават понекогаш некои многу сериозни прашања во однос на принципите на тоа владење. Вториот момент, што мислам дека е многу важен и што јас го давам како кредит на Демократската унија за интеграција, во рамките на албанците ние немаме една контролирана медиумска средина, што е голема предност, голема демократска вредност, што апсолутно мислам дека на луѓето им дало повеќе слобода и на размислување и на одлучување. И токму поради тоа сметам дека партијата мора да размислува
и не само да размислува, туку и да делува. Во однос на рекуперирање, значи на на сите овие процеси, за тоа што? Можам ли да заклучам, господјо Арифи, дека ако сакаме тоа да го сведеме во една реченица, од 153.000 гласови на 85.000 гласови, пораката кон некогашните поддржувачи на ДУИ, во контекст на коалицирање со иста партија, ВМРО-ДПМНЕ, овој пат е порака дека немаат намера веќе да ве следат, туку имаат потреба да ви го покажат патот. Јас сметам дека една порака и така треба да се свати, затоа што мислам дека граѓаните на еден многу зрел начин покажале дека имаат разбирање за нас многу. Меѓу другото и поради тоа сме клучен фактор, затоа што имаат разбирање за нас. Апсолутно го ценат фактот дека за сите овие години во однос на прашањата на албанците најголемите исчекори се направени од наша страна, но дека истовремено сметаат дека во однос на ориентацијата, во однос на демократските вредности, во однос на тоа што е реформски и европски пат на оваа земја, дека дефинитивно очекуваат од нас подобрување и сериозно враќање на патот на тие вредности кои ги создадовме сами кога ја создадовме партијата. Да бидеме сега подиректни. Очигледно е дека има различни интерпретации во рамките на ДУИ, но и опасни точки кои почнуваме да ги конзумираме од медиумите, за кои морам да бидам искрена дека Груевски никогаш не зборувал со тој јазик, како што да речеме вчера конзумиравме од портпаролот на ДУИ Бујар Османи. Господја Арифи, да се употребат квалификации, бранење на границите на политичкиот идентитет на албанците. Нема да дозволиме да бидеме амалгамирани. Албанците што не следат, нема да бидат аргати кај македонците. Тоа е вокабулар за кој сметавме дека после многу епизоди што ги поминал ДУИ, никогаш нема да се симне да му бидат потребни такви алатки. На сето тоа сте предизвикани само затоа што албанци кои гласале за ДУИ одлучиле овој пат да гласат за СДСМ. Дали ви изгледа нормално тоа да го сметате за политичка асимилација на албанците? Значи, јас мислам дека во своите концепти ДУИ не е партија на исклучивости. Значи, ДУИ никогаш не била партија која исклучува и како резултат на тој концепт што е од 2002 година наваму, значи за нас гласале и македонци, за нас како партија гласале и други заедници. Ние имаме председател на општина Пласница, каде што мнозинството не се албанци, како што мене како градоначалник на општина Тетово ме имаат гласано и македонци. Значи, Демократската унија за интеграција нема политичка филозофија на исклучивост, на единствен и ексклузивен и сам представник на албанците. Туку има политичка историја на една политичка партија која е родена како резултат на битката на албанците за еднаквост во оваа земја, битка која не сме ја водиле само за нас, албанците не ја водиле само за себе, туку и за сите други кои денеска ги користат резултатите на Охридскиот рамковен договор. И токму поради тоа, исклучивоста, неинклузивноста, антиинклузивноста, дефинитивно не се концепти на ДУИ. Значи, ние знаеме дека сме имале секогаш еден многу фрагментиран политички простор. Значи, албанци гласање за албански политички партии обратно. У моментот е направен еден чекор кој апсолутно е нов и кој ние треба да го гледаме најпрво
да гледаме не негативно на тој процес, а не само тоа, туку и да го анализираме што тоа ќе значи политички во иднина за сите политички партии во Македонија. Може би Бујар Османи на останатите не ви кажал. Ама има потполно затворен наратив колко е тоа страшно прашање. Освен што ќе сте биле аргати, втората работа е првиот после доста Димовска кој прави граница докаде кој за кого треба да се интересира. Формулација во која нас не интересира кого ќе си бираат македонците, ние ќе влегуваме директно во влада како представници на албанците, независно дали тоа ДУИ или утре некоја друга партија, но нашиот терен не го даваме. Господја Рифи, ако во цела една кампања ние се занимаваме со прашањата дали некој понудил федерализација на територии, толерираме отворен предизвик во кој тврди Бујар Османи основата е во мајскиот договор, а тоа е федерализам на заедниците. Значи, најпрво да сме јасни, мајскиот договор не зборува за никаков федерализам. Ето е тоа изведен као тоа, каков... победниците прават влада и не ги интересира секој, се ги представува да, своите можеме во влада. Можеме да го појасниме да, покасно со мајскиот договор, но сакам да подвлечам една реченица, дека сите прашања политички, обштествени во оваа земја се прашања и на албанците. Значи, колку и каков демократски процес имаме во оваа земја е прашање и проблем и на албанците. Колку и какви слободни медиуми имаме, тоа е прашање и на албанците. Затоа што никогаш не сум прифаќала да ние имаме некои наши таму прашања на заедниците и дека другите прашања не интересираат затоа што има други кои се повредни од нас да се занимаваат со нив, па да прават што сакат со тие прашања. Значи, особено ако стратешки гледаме дека во регионот албанците се стожерот на евроатлантските вредности во балканските простори, така да, албанците во Македонија апсолутно мислат и сметат дека сите прашања се нивни и не само тоа, дека придонесот што тие треба да го даваат е многу битен и тие како таков треба да го даваат. Додека доколку сакате за Охрид, за мајскиот можеме да продолжиме понатаму. Сигурно дека зафатени од власт, од многу предизвици, не сте имале време отворено внатре да разговарате за многу од овие прашања, па можеме да слушнеме секакви интерпретации, некои до границата на отворени расистички пораки, што е изненадување. Кон ДУИ сме зборувале секако медиуми, ако некои од критиките се сериозно заслужени, но единствениот комплимент кој е неподелен во новинарската заедница е дека представниците на ДУИ сме ги имале на медиумите секогаш отворени во некаква транспарентна релација и тоа е веројатно вредноста поради која не е на одмет да потенцираме дека не гледаме се само црно во тоа што го правите вие. Очигледно не сте поразговарали тоа околу прашањата за мајскиот договор. И сега јас ви сведочам дека вие имате потполно шизофрена приказна. Ако господја Арифи, тоа е врвниот принцип за ДУИ, победник со победник прави влада, еве победници се ВМРО ДПМНЕ, вие спорите дали ДУИ го има тој апсолутен легитимитет, но ако е тој принцип врвната приказна, тогаш нема други опции. Или правите коалиција со ВМРО ДПМНЕ, или одиме на нови избори. Кога во втората реченица партијата вели, но отворени се сите опции и не преферираме никого, сваќаме дека дели една приказна за ВМРО, друга остава камчиња буквално кај сите политички актери, затоа што би рекле едноставно луѓето, им се може. Таа златна бројка од 10 ги поставува во таква позиција, сушност да се играат сега помалку на политичката сцена. Ја би сакала малку да го објаснам контекстот и мајскиот договор, од позиција на човек што е бил дел на тој процес. Вие, господин Поповски, се всушност тие кои за затворени врати го пишуваат, составуваат текстот, го обзнануваат Груевски и Ахмети,
Предпоставам дека Груевски сега не сака да се сеќава како тоа по некакви амбасади кои веројатно и тогаш го поминувале својот мандат на мешање или намешање во внатрешните работи, се составувале клучните документи за ВМРО и ДУИ. Значи, политичкиот контекст беше политички контекст на од 2006 и 2007 година, каде што ДУИ фактички доби мнозинство. И исто така, поради игнорирањето, значи, на тој момент, значи, одлучивме да го напуштиме парламентот. Така да, тој процес е процес на разговори меѓу нас како политички партии, кој сметам дека беше многу важен во 2007 година. Јас за себе сметам дека за сите отворени прашања и со тие со кои најмалку се согласувате, требате секогаш да разговарате и сметам дека тој договор е резултат на тие разговори. Договорот, значи, има пет точки и петтата точка зборува за формирање на влада, но морам да кажам дека договорот, значи, ДУИ не прави тенденција да избегнува од нешто што го договорил, ниту да го прогласи ништовен договорот што го направил сам. Но, за да бидеме јасни, на тој договор имаме повеќе точки и, например, третата точка за јазикот и четвртата кои се за поранешните борци, значи, на она, тие не дека се баш реализирани, така да за еден договор, ако зборуваме, или е реализиран во целина, или имате проблеми со реализација. Така да вие не можете од тој договор да го извадите само тоа што во моментот, например, ви треба или ви е политичко употребив. Вториот момент, се обраќате тоа? Да, вториот момент е дека... Вашите луѓе сега зборуваат. Тоа е предпоставувам основата на конфликтот, ако можеме така да го наречеме, во ДУИ или отворената партиска колегијална полемика? Значи, во принцип, петата точка зборува дека совраќањето на ДУИ во собрание, значи, ќе се продолжи со дискусиите во однос на формирањето на владата. Јас сакам да подвлечам, иако овде изричито не е пишувано, се мисли, значи, за двете мнозинства кои би формирале влада, што од морална точка како збор е секогаш и поважено тоа што е напишано. Ја апсолутно го делам и тоа како мислење и како концепт во политиката. Но за мене е проблем дали принципот во овој политички контекст може да се аплицира. Само пред да на сегашниот контекст, да ме прасам нешто. Вас ви требаше хартија, важна, спонзорирана меѓународно, како што велите, или под американско покровителство, за да се вратите во парламентот. Иако престапот, поради кој го напуштевте парламентот, не беше од такви димензии, но вие почувствувавте дека тоа е моментот во кој можете да отворите ваков политички процес. За волја на вистината, Никола Груевски никогаш не го почитуваше правилото, а уште подобро вие никогаш не протестиравте. Во два наврати на изборите, после непишаното златно правило, Никола Груевски после изборен процес ве поканува и вас и ДПА на разговори. Тоа значи дека тој, буквално до сега последната епизода, кога му треба големото да на ДУИ, никогаш не се повикал на неофицијалниот принцип, а сега чувствува потреба помалку и да ви се закани, дека ако сега ги прекршите практиките, прецизен е, не договорот, затоа што тоа не стои во договорот, треба да очекувате дека многу брзо ВМРО ќе се врати назад и ќе победи триумфално во два изборни циклуси и притоа нема да има обврска вас да ве поканува. Звучи тоа застрашувачки сега, па добиваме вакви интерпретации во ДУИ дека принципот е над се? Значи, принципот, како што реков, е битен, како таков. ДУИ се држел секогаш до принципите и кога другите не се држеле. Имало традиционален однос кон дадениот збор и тоа е вистина. Дали понекогаш на своја штета и тоа може да се дискутира. Но како и да е, јас сметам дека овој е важен документ, но што во моментот е проблематичен
за да може да се аплицира во политичкиот контекст кој е од 2017 година, а не во 2007 година. Како може некој да прејудицира и да ни даде пораки дека ако се случи, ако сега не, па никогаш нема да не земат во влада едно, друго, трето. Јас мислам дека за дује време може би повеќе да размисли не само како да биде во влада, туку едноставно да даде придонес да се градат влади кои ќе владеат врз основа на принципи и врз основа на евроатлантски ориентации и концепти. Јас мислам дека за Дуи ова е побитно, отколку по секоја цена да биде дел од влада. Сега на брзина се обидувам да пофаќам. Мора да е ова нешто меѓу редови што сакате да кажете повеќе, што е важно. Знам дека сте исклучително воздржани, дека вечерва дури да инсистирам, нема да добиам одговор што точно мислите околу ова што сега ви е поставено во ситуацијата и што е тој толку сериозен проблем отворено да се зборува. Некој вела дека има група во Дуи која е спремна да направи колективно самоубиство отколку да се постави кон прашањето и предизвикот и да му сврти грб на ВМРО-ДПМН, иако партијата во главном е казнета поради таквата ситуација. Господи Ариф, едни ке речат дека Зоран Заев се уште немаше храброст да му честита на Никола Груевски победа. Сите останати кои што чекате, особено вие, со приказната за победник-победник, всушност личите на губитници кои се обидуваат себе си да се храбрат дека се големи победници на овие избори. Никола Груевски се спаси во Теарце, во разлика, драмата решава 300 гласови. Ете, тоа се големите победи. Така одлучија граѓаните во овој момент. Но факт е дека има 51 пратеник. Вие јасно дефинирате дека вашата позиција на 10 пратеници не ви дава за право да се толкувате како некои кои што имаат апсолутен кредибилитет или мнозинство, за да го одржуваат принципот во живот. Кои се тие други опции за кои велите дека можете да ги оставите, градејќи позиција за ваква Дуи, за каква што сега не зборувате? Нема друга опција. Ако вие не влезете во едната или во другата комбинација, ние ќе мораме да се движиме низ некакви чудни правни механизми до нови избори. Јас мислам дека токму поради тоа, тргнувајќи од тој факт дека ние сме многу важни, но не сме големите победници, дека и други албански политички партии се фактор во целата оваа работа, токму поради тоа беше и направена платформата и разговорите заеднички. Затоа што во овој процес сметам дека е многу битен и тој внатре албански диалог во однос на прашањата кои од гледна точка на албанците се битни и значени. И значи јас нема да калкулирам овде опции, но мора да кажам дека откако ќе го заврши разговорот, значи во своето председателство, нормално дека тој ќе треба да ја направи консултацијата и со другите албански политички партии, имајќи го предвид фактот дека бројките се премногу нежни за да имате лесни нормални седници во собранието. Некои ќе речат дека двете партии, БЕСА и Алијансата, не се доволно вешти и искусни и всушност се сега злоупотребени од Дуи за да се факторизира себе си. Вас веројатно ви е лесно дека ќе седнете и нема зошто да ве одбијат за така наречена сеалбанска агенда. Но јас ве прашувам некако ги проценувате гласовите кои отишле директно кај СДСМ. Скоро колку гласовите на БЕСА, а секако повеќе од гласовите за ДПА и Алијансата, нели малку смешно дека во така наречената сеалбанска агенда вие одлучивте вас да не ве интересираат тие што гласале за СДСМ, по теориите на Бујар Османи, тие веројатно станале ескими. Престанале да бидат албанци.
Разбирам. Значи, најпрво, не мислам дека воду има еден таков концепт и однос кон секој граѓанин кој одлучил да искаже своја волја. Okay? Но нормално е дека, имајќи го предвид фактот дека овие политички партии представуваат етнички контекст и друга група на граѓани, значи, имаат гласано за партија политичка која е од македонскиот кампус, нормално тоа е чувствително да се да го направите, да го поделите така со нож. Но во секој случај, апсолутно во однос на тој контекст, дебатата со сите политички партии кои се дел од албанскиот блок е многу потребна, многу значајна, многу важна, затоа што прашањата кои на некој начин се заеднички за нас се повеќе од прашањата кои ги делат политичките партии на албанците. И како што уште еднаш, како што сакам да истакнам, во целиот овој политички контекст каде што разликата меѓу ВМРО и СДСМ е многу мала, сепак е разлика, но е мала, апсолутно е стратешки за албанците да одлучат кои се нивните понатамошни чекори. И ако тоа го прават во договор едни со други, мислам дека политички е подобро. Освен ако сте премногу лути за многу работи, некои велат директно кон Зоран Заев, тоа е отворањето на процесот вистината за Македонија, Дуи смета дека тоа е клучниот удар кон нив во целата приказна, демистификацијата на криминалните шеми во владата. Други ке речат дека тоа е директен удар, помогнат од странци, стопат испоменуваниот Бујар Османи, дури Артан Груби, пак знаат дека ве растурале служби уште многу порано, па сега цел еден евроазиски комплекс тргнал против Дуи. Би сакала да ми дадете одговор на тие прашања, но за почеток ми е важно прашањето. Ако СДСМ успел да пенетрира во ова што вие го нарекувате албански политички терен, кој нема да го давате, тогаш нели е понормално во него да гледате повеќе капитал низ овој мост на албанци кои ви го покажуваат патот за разговор, отколку оваа глума не преферираме никого, истини се и едните и другите. Имате ли вие воопшто во сега на листата своја во председателството кое заседавало 24/7 институционална меморија, што сте направиле со тоа ВМРО, зошто се наоѓате во оваква состојба, какво е политичкото наследство, каква држава оставате после овие избори заедно, како стигнавме до терминот заробена држава. Предпоставам дека тие елементи се важни да правите разлика, не живеете со ширум затворени очи. Значи, нормално, дуи останало и ке остане, значи, во линијата на непреференцијалност. Таа линија на непреференцијалност политички ни била секогаш битна и потребна. Значи, за да градиме и да го одржиме тој политички идентитет кој сме го градиле како политичка партија. Но секако дека политичката партија која повлекла повеќе албанци во својата програма е вредна да се гледа како со сета сериозност. И не само тоа, туку и фактот на соработката што ние сме ја имале, значи и историјата што ја имаме со едните и со другите. Видите се, господја Рифи, од основањето на ДУИ, а настаните секогаш не притиска да ги гледаме дневните работи. Ми се чини дека тргнува еден тренд кој треба да ги одбрани сега блиските врски со ВМРО. Да помане на потполна негација дури и на собствената историја. Тоа го направи Ахмети, тоа го прават некои од перјаниците сега на ДУИ, а тоа е таа теза дека, видите, да не беа
новинарите кои не линчуваа и некои аналитичари, ние со ВМРО имаме сработено повеќе отколку со СДСМ. И тоа повеќе ме се чини навреда кон собствената политичка траекторија и заборавање на минатото, отколку преферирање кон СДСМ кои независно се лутат или не се лутат за ваквата дискредитација. Тоа што сметам дека е многу битно, е фактот дека ние мора да низ нашата историја да ги гледаме тоа што сме постигнали, значи во еден период или во еден друг период. И токму поради тоа, јас сметам апсолутно дека е многу многу важно дури сочувајќи го својот идентитет, апсолутно да може да го цени отвореното и отворената и коректна соработка. Сметам дека секогаш било и ќе остане важно во земјата колку на прашањата, без разлика дали се етнички или не се етнички, им приоѓаме од аспект на напредување на земјата кон евроатлантските процеси. Во моментот, и тоа е моја теза, кога тие процеси се затаени комплетно, имате многу малку шанси да напредувате позиција не само на албанците, туку и на секој друг граѓанин во оваа земја. Значи, нашата шанса е доколку еден таков процес нема. И мајки го предвид фактот дека сите овие години тој процес апсолутно е премногу хиберниран, тогаш во една таква ситуација, во една изолативна ситуација, апсолутно се гледани претежно прагматските моменти на градење и на владење еден денес за денес, што мислам дека апсолутно е изгубената подолготрајна визија за политиката, што мислам дека е битно многу и за граѓаните. Нашиот процес нема идеја водилка, сакате да кажете. Да, тоа е. Овде правиме пауза за реклами, па веднаш потоа ќе потсетам всушност како сте ги препознавале навреме добар дел од феномените, а потоа некако таа анализа се загубила во ДУИ. Пауза за реклами. Господја Рифи, напред да ви го поставам прашањето, зошто сте неми наблюдувачи, ако ве ослушав во првиот дел дека не постојат теми кои се таму некаде за големите играчи и ние малите кои треба да си партиципираме со нашите теми, сите прашања се подеднакво важни за сите граѓани, но еднакво предпоставувам нека и реакциите на политичката елита мора да бидат подеднакви кон феномени, дури кога во еден момент не чувствувате дека директно ве погодуваат. Велите во една колумна 2008 година, воден од малициозност, а не од државничка прагма, Груевски ја потроши ДПА, може да ја потроши и ДУИ, како што тргнал, Груевски може да ја потроши и Македонија. 8 години подоцна, јас додавам дека е завршен и овој процес да ја потроши ДУИ, само вие уште си се однесувате во Централното председателство дека тоа, Боже, не ви е јасно. И сега да видиме со дефиницијата до каде сме дека е потрошена или не е потрошена Македонија. Јас сум исто додала, има уште една реченица за да биде комплетен цитатот. Кај што велам, ја отфрлив дека тука албанците нема да. Да, ве молам. Значи, кај што кажав дека меѓу друго велам дека но никогаш не може да ги потроши албанците и нивните евроатлантски што е подценувачки кон нас, македонците, како дека нас може да не потроши во своите соништа? Во секој случај, јас мислам дека... Внимавајте сега да не се вратите пак во истото трло за кое предходно се расправавме, дека грижата е еднаква. Абсолютно. И вршењето политика абсолютно не може на тој начин да ги подели, да ги абсолютно, подели на абсолютно дека грижата е еднаква, но како што реков и како што сакам, значи, да подвличам, апсолутно дека албанците како ориентирана силна евроатлантска заедница е многу битен фактор во однос на перспективата на многу балкански земји тука. И токму поради тоа, мојата реченица е дека
Ако ние можеме да ги третираме политичките партии како потрошен материјал, нашиот народ никогаш не е потрошен материјал и тоа знае да го докажува и го покажува. И на овие избори, именно така. И на овие избори, апсолутно именно. И токму поради тоа, јас сметам дека е многу битно да политичките партии да ја повлечат линијата на политичката прагма и на нивните принципи кои тие треба, значи, да ги укажат. Што е толку страшно, господи Арифи? Што е толку страшно? Интереси ли се во прашање? Закани ли се во прашање? Не. Ако ви објаснува Груевски во интервју во Дневник дека вие знаете како ви бе спречил за многу работи кои евентуално би ги направиле со СДСМ, некој толкува дека отворено ви порачува, зашто предходно сте били изведувачи заеднички на некои непримерни, сценарија. Јас можам да кажам дека најпрво ниту историјата на ДУИ, ниту па тоа што го представува нашиот председател, минимално што може да се поврзе, да се поврзува со стравот. Значи, јас мислам дека во ДУИ нема стравови од тој тип. Како што? Партиски и сме го дискутирале и сметаме дека заканите и кога се упатуваат од тие што се слаби. Затоа што тие што се праведни, што се храбри, што имаат што да кажат, да покажат, нема потреба да ви се закануваат. Слабите го прават она што морат, силните она што можат. И сега, вие сте во која позиција? На некои што можат нешто, ама каде ви се оловно брзани нозите? Ние сме во позицијата на мудрите, кои апсолутно се свесни за многу ризици и тензии во државата, не се слаби за да може некој баш да ги влече за нос, не се најсилни за тоа што бројевите, значи бројките се тие кои се тие, но доволно сериозни кон тоа што треба, значи, да биде иднина за ова земја и за овие граѓани. Значи, тоа е ова кога предпоставиме, би ме дефинирали, ова е да дефиниција. Предпоставиме разговор на централно председателство. Кого да изберам? Добро, за скок нам не Артан Груби. Ја слушам те ута, се обидува да се штити себе си, што сака да објасни всушност, што треба да биде курсот на ДУИ, ако предпоставам дека ќе се изјаснувате таму или ваму, јас би заклучила дека Теута всушност не знае како и многумина што да избере. Иако има инсайдери кои велат дека се ви е јасно, само има еден момент поради кој е тоа е нејасен, зошто не можете после 8 години брак со ВМРО-ДПМН тоа цивилизирано да го направите со прилично аргументација за досието што во меѓувреме ВМРО-ДПМН го направи не само себе си, туку рефлектираше воопшто кон државата да биде опишена на начин на кој што е опишена. Пред колку време ви испратила порака госпоѓа Нуланд дека не може да спиете со петиот амандман на чадорот на НАТО ноќе, а сабајле да се будите и да се посветувате на криминалните приказни, на дијаболизирање на цивилното општество и на стигматизирање, сатанизација на медиумите. И кога тоа е на дело во такво тројна врска, вие наполно молчите. Добиваме некакви одговори, ние не сме во тоа. Видете, Демократската унија за интеграција била секогаш отворена партија за дебата и фактот што целиот овој период се поминува на аргументирани политички дискусии, фактички зборува за нас. Во секој случај, сметам дека во однос на политичкото владење е многу битно да се владее врз основа на вредности. Така да секој од партијата, кој евентуално има работено некако што треба, апсолутно треба да се соочи нормално со законите.
ние работиме и треба да работиме врз основа на законите. Безброј пати сме ја слушнале таа формулација. Добро, мислам, ние немаме проблем од прогонот. Ви имате многу посериозни проблеми од прашањето на прогонот. Вие ќе бидете една од осамените таму кои зборуваат нешто што останатите трговци, палири во партијата, нема да ги интересира. Вие на истурени позиции во владата носите луѓе кои до вчера тврдам нечителени вестници од првата страница, кои безмалку апсолутно не ги интересираат анализи, политички контексти. Тоа е симнување на политичкото делување, не би рекла дури ни на прагма, на обично, деловно, дневно оперирање на бизнес политики во владата. Притоа не тврдам само по дефиниција криминални. Оперирање као мали менеджери во владата. Токму поради тоа, јас сметам дека увидувајќи го фактот дека само прагмата на бивање и на делење на власт не е доволна да можете, значи, да ја сочувате партијата, мислам дека во овие ситуации апсолутно се повеќе луѓе во партијата гледаат малце отаде прагмата, туку напротив гледаат во дирекција на принципите на кои сме ние формирани. И верувајте ми дека упатените тврдат дека сега во ДУИ не е таа расправа. И дека ако ја упростиме, расправата изгледа отприлика вака. Али се уште не знае како да се справи со јунаците од владата, кои беа оператери на парите, политиките и финото комуницирање со кастата на ВМРО-ДПМН. Од другата страна се 4 градоначалници, кои се во исто време подпредседатели на партијата, Арифи, Дураку, Меджити и Бејта. Сите тие знаат дека на првите следни избори се новите големи губитници на ДУИ, ако тој направи потек со ВМРО-ДПМН, што ве опишува како протест во рамките на ДУИ, кој се случува за доцнето само затоа што вие сте следните губитници. Тоа е упростувањето од надвор, дека не се работи за полемика околу важните прашања, принципи, туку партија која некој ми велат, меѓу другото разговарала, дали ќе направиме самоубиство или ќе дозволиме да ни се случи убиство? Не, јас мислам дека кога вие навистина би седеле во председателството на Демократската унија на интеграција, апсолутно би се уверили дека процесот на дебата е дебата за многу поголеми работи, отколку дебата за наши кариери. И во моментот, дебатата што ја водиме не е дебата за наши кариери, нити за некои туѓи кариери, туку е дебата за тоа што една политичка партија, еден субјект кој беше формиран, која ќе биде, значи, не само иднината, туку тоа што ние ќе го сочуваме како вредност или наша заедничка вредност. Значи, дефинитивно, дебатата не е во тие рамки, како што вие ја упростувате. Може би била во некои други времења, во некои други ситуации, со некои други бројки, во некои други констелации. Но во констелациите кои ние сега ги имаме, апсолутно дебатата мора да биде длабоко политичка, длабоко одговорна, со дефинитивно елиминирање на размислувањето за личните кариери, затоа што сметаме дека тоа што ДУИ го има создадено сите овие години, апсолутно е многу повредно од сечија кариера и апсолутно е многу битно тој концепт да го држи како свој концепт со логиката дека не по секоја цена мора секогаш да владе. Прилично себично наблюдувате како политички субјект што се случува на сцената активно сега, и до пред извесно време ми изгледаше дека тоа е дозволена себична поза, таму нешто македонците се расправаат,
Идните тврдат дека Сорос го преку СДСМ невладини медиуми аналитичари направил сеопшта збрка и ја ставил државата на колена. Другите возвраќат преку други, вие наблюдувате. Од предизвесно време знам дека длабоко и дуја инфицирана со таа дилема и тоа е големото разочарувачко прашање. Имате среќа што веројатно Сорос поради годините и ангажманот не е во позиција како се вели да добива информации, но некој во ДУИ да поставува прашање ВМРО или Сорос отсликува каков е моралниот пат внатре во партијата. Секогаш сте се гордееле како албанци дека знаете да воспоставувате традиции, да покажувате благодарност за политички потези, но и оние кои држувале некакви демократски агенции кои биле важни за вашата кауза. Значи, најпрво ДУИ е политичка партија, затоа што може да се дават мислења од секој тип. Но тоа не значи дека тие се мислењата кои преовладуваат во партијата. Уште повеќе што во целиот албански говорен простор во Македонија, медиуми, граѓанско обштество, не постои ниту можете да најдете текстови на анимозитет кон работата на Сорос. Тоа докажува дека и Демократската унија за интеграција може да има размислувања, но тоа не е позиција, дефинитивно не на партијата. Јас сметам дека целиот тој феномен што тука се тендира да се именува како десоросизација, е лошо за процесите во Македонија, и за кај македонците, и за кај албанците, затоа што никој во оваа земја не треба да заборави која била логиката на фондацијата Сорос 90-тите години, која била активна во сите земји на Источната Европа која излегува од блокот, а и во земјите на поранешна Југославија. Значи, се работи за инвестиција во граѓански, научни елити, кои тие земји кои беа произлезени од комунизмот, не беа во состојба да ги поддржат во однос на нивното научно формирање. И така да сите тие стипендии дадени на граѓани на Република Македонија, на граѓани на Албанија, на граѓани на Бугарија, на граѓани во Србија или на секаде друго место. Тие се фактички инвестиција во генерациите на овие земји. Така да најмалку Демократската унија за интеграција би се позиционирала да сега од позиција на 2017 година да даде толкувања кои би биле од овој тип, затоа што сметаме дека секој што дал придонес во демократизацијата на нашите земји, дал придонес и за правата на другите етнички заедници, вклучувајќи ги албанците, затоа што зголемувањето на нивото на демократија овозможувал секогаш и едно поправедно и општество. Така да дефинитивно позициите на ДУИ не се позиции, значи, со кои би излегле, би етикетирале. Никогаш не сме етикетирале никого, а најмалку, например, ке се воспоставиме во позиција да етикетираме, например, и мислам дека не сте виделе ни една позиција од ДУИ која е излезена досега. Но сакам да речам дека тоа не е доволно. Туку бара активен политички ангажман. Вие, предпоставам, не сте толку многу зафатени со други работи, да не следите како изгледа медиумскиот пейзаж и каков е тоа буквално лов на вештерки, кој се поврзува на чуден начин, и тоа е важното политичко прашање до вас. Предпоставам дека дотаму стигнала македонската политика да биде менаджирана со тој провинцијален поглед како изгледа сега светската мапа, упростено. Трамп не го сака Сорос, ние не го сакаме Сорос. Трамп вели дека нема да менува веќе влади во земјите. Таман, благодариме господине Трамп. ВМРО, Трамп, тоа е најдобрата комбинација. Упростувам, без малку дули вулгарно, но
Немате ли впечаток дека македонската политика ги напушта трпеливите градења пријателства и повеќе се занимава со оваа естрадна дипломатија и препознавање на пријателите во личности, отколку да верува во својот изоден пат на сериозни пријателства и врски со земјите? За мене тоа е тешка естрада. Најпрво ги прочитав интервјуата на Сорос и исто така дебатите, да не кажам дебати, току размислување, значи негови во однос на Америчкиот председател. Сметам дека една таква симплификација на работите, како што успевам да го читам тука, најпрво е едно големо, огромно подценување на собствените луѓе, на собствените граѓани, на собствениот народ. Значи, фактот дека би дошол еден председател и одеднаш тука секе се промени и некои вредности ке станат уште поголеми и побитни вредности е грешка. Ја би сакала и поради јавноста која не следи да елаборирам, например, неколку интересни моменти на почетокот на администрациите на неколку председатели. Например, доаѓањето на председателот Клинтон беше видено и коментирано како историско повлекување на Америка од Европа. Он го замени Джордж Х. Дабљу Буш, кој беше меѓународен апсолутно многу познат, додека Клинтон беше без никакво меѓународно искуство. Дали тоа се случи? Мислам дека тоа не се случи. Исто така, значи, толку беше големо исто така стоаѓањето на другиот Буш, значи во функција после Клинтон, каде што, например, неговата прва посета беше Мексико и односите со Индија, додека, например, Обама, исто така, во неговите кампањи и 2008 и 2012 година, фактички нападот кон неговите противкандидати Маккейн и после Мит Ромни им беше дека апсолутно нема никаква опасност од Русија, додека сега Белата куќа ја напушти како човек што воведе санкции таму. Така да, овие процеси или улогата на Соединетите Амерички држави, може би луѓето или некој овде сакат да ја сваќаат како демократијата што ја имаме ние тука. Може некој да дојде, да земе власт, ако може целата да ја узурпира, целата да си ја носи дома и да прави што сака. Америчкиот систем е демократски систем. Мали местанот дома, викаат дека е поголем канцеларијата во Белата палата, значи попладне ја носат државата во Белата значи, палата. Значи, Соединетите Амерички држави е еден систем кој мислам дека може апсолутно да се носи и со многу повеќе дилеми. И на крајот на крајностите, за да не биде јасно која е логиката кога Америка излезе од изолационизмот. Значи, излезе за време на Првата светска војна. Значи, има само една дилема во однос на аргументацијата меѓу председателите Теодор Рузвелт и Вудро Вилсон. Каде што? Теодор Рузвелт вели дека Америка треба да биде интервенционистичка, зашто тоа и е внатрешен политички интерес. И Вудро Вилсон кој вели дека тоа треба да го направи поради моралните принципи и одговорноста што го има кон светот. На крајот на крајностите нема да биде битно кој аргумент ќе се користи, но дека од присуството ќе си остане тоа и нормално дека светот има многу големи сериозни прашања и токму поради тоа јас сметам дека ние треба сериозно да работиме како држава за да имаме отворени, блиски, стратешки односи со Соединетите Американски држави, официјални, како што истото треба да го градиме со другите партнери. Ние знаеме дека, например, денеска Европа се мапира, го имаме Брексит, имаме, например,
за сега јавени такви тенденции. Предизвикана е одново да се препознава. Да, но јас не мислам дека европските демократи, а уште помалку Америчката демократија, нема да најдат модус како, например, ке го реорганизираат, значи, Европа со своите, например, дилеми кои ги има во однос на многу големи прашања, бегалците и едно друго. Токму поради тоа, секое размислување дека е, сега е времето тама, вистинскиот момент, па нешто све ке се смени, дојде Трамп, па земавме, дојде ние мандат. Земавме ние мандат и так, мислам дека Дуи нема од кого да прима пораки, ова заборавив, тоа е една од ставките беше, поднесуваат оставка еден по друг, Нуланд, веројатно Хојќи нема да има значајна улога, Бејли, како велат, има затворен телефон во ВМРО ДПМН, тоа е идеалната комбинација да се завршат Демократската работите. Унија за интеграција била и секогаш бил голем стратешки партнер на овие меѓународни партнери. Телефон за Дуи официјален ке има и имало секогаш и така ке продолжи да биде и во иднина, затоа што односите кои се градат не се лични, не се односи кои се базираат врз лични релации, току се односи кои се базираат врз основа на официјалните релации, кои мислиме дека се многу битни, како што уште еднаш сакам да повлечам дека Соединетите Амерички држави се голем, голем стратешки партнер на Република Македонија и на сите граѓани на Република Македонија и тоа така треба да се перцепира. Овде правиме пауза за реклами, подиме на завршниот дел од интервјуто. Господја Риф, има најава дека во Скопје ќе допатува еврокомесарот Хан. Јас враќам на две изјави кои веројатно оптеретени со значењата и контекстите, сега различно ги толкува, но за мене формулација уставно мнозинство би требало да асоцирам нешто, бидејќи еве се обидувам да препознам кое е тоа неуставно мнозинство. Мнозинство е мнозинство. Но ми се чини дека еврокомесарот се реферира на ова уставно мнозинство, имено имајќи во предвид оваа дилема на победник со победник и дека тоа е принцип без кој не се може, или евентуалната можност пред шефот на државата да го рециклира мандатот во рамките на ВМРО ДПМН. Како ги примате овие пораки, особено вчерашната, која ја подпишуваат комесарот Хан и тројцата европратеници, тројката задолжена, која всушност не внесе во пржинскиот договор? И можете ли да ми го нацртате крокито? Јас велам дека во недела нема влада, оти вие сте биле многу темелни за прашањата за кои сакате да размислувате. Како го отвараме второто полувреме од понеделник? Значи, најпрво уставно мнозинство е секое мнозинство што има 61-2. И уставот опишува различни мнозинства, така, зависи за што треба, така. 61-81. Така, тоа е уставно мнозинство, се додека, значи, ние не успеавме принципот на мајскиот договор да го правиме дел од уставот. Значи, да успеевме да го правиме дел од уставот, тогаш би го третирали тогаш тоа како уставно мнозинство. Некој ми велат дека треба да се има во предвид историјатот на ВМРО и на ДУИ. Двете се всушност некогашни илегални организации и затоа повеќе милуваат да имаат вакви договори, нит печат, нит подпис, ама си дале збор, си рекле себе се, отколку да веруваат во правната норма, бидејќи по да. Политичка договорот, култура, не сте пораснати од тој камп, да. Не е прашањето да. За вас. Не, договорот е фактички договор кој не е подпишан, значи тоа е взаемно договорен. Не е подпишан, така беше, се договоривме, значи, да стоиме на тоа. И, меѓу другото, нормално, фактот дека на тој договор беше помалку помогнат, следен од страна на Европската Унија и Соединетите Американски држави, така да за нас, мислам дека беше тоа една доволна гаранција. Нормално дека... Се враќаме на кроките од понеделник. Да. Нормално дека... понеделник, јас не можам да го предвидам како тоа ќе биде. Мислам, не можам да го предвидам, ниту би било политички коректно, например, да го предвидам или да кажам. Многу ќе зависи, например, од атмосферата која
ке ја имаме внатре кај нас, тоа е многу битно. Како што сметам за мене, реченицата која во изјавата на Европската Унија зборува за вредностите кои се дел од Пржинскиот договор, од каде што произлегуваат демократијата, како што тие го кажуваат, и плюс другите инструменти, што мислам дека се многу битни, за нас, значи, остануваат многу значајни. Имате порака или изјава и од Хојти, исто така предходно која забораваме, кој што зборуваше за составување влада која ќе биде уверлива за партнерите, што би се рекло, во која партнерите нема да се сомневаат. Да. Кога имате Груевски, кој секој ден работи, што повеќе партнерите да се сомневаат, нека е тоа вистинскиот. Значи, пак некои велат дека се обидуваат дури и јавно да ви испратат пораки за сцената, не знам, но... Јас мислам дека сите ние сме свесни дека е добиено, добиена е сериозна меѓународна порака за да имаме кредибилна влада. Што значи кредибилна влада во однос на Брисел и на Вашингтон, кредибилна влада во однос на одговорностите и обврските кои се произлезени од Пржинскиот договор заедно со специјалното обвинителство, кредибилна влада во однос на обврските кои се превземени, не обврските, току тоа како што е дадено во извештајот на Прибе. Така да, кредибилност, како што ја дефинира помошникот на државниот секретар, па и представниците на Европската Унија, за мене ова е кредибилно. И по тоа ние ќе се оцениме во однос на сериозноста кон сите овие прашања. Така да, имајки ги сите овие работи предвид, имајки ги предвид сите овие пораки, имајки го предвид фактот дека за дои меѓународните пораки се клучни, мислам, дефинитивно клучни. Ние без таа подршка нит ке имавме Охридски договор, нит Мајски договор, ниту па некој друг договор. Затоа сакам да кажам дека за нас се апсолутно многу битни. Токму поради тоа се должи ова внатрешна, да не кажам дебата, но внатрешно размислување, позиционирање, градење на позиции, затоа што апсолутно ние сме свесни дека имаме една многу чувствителна ситуација, многу чувствителни бројки, големи тензии, зошто така, зошто да не ги кажеме така. Многу сме се оддалечиле од некои сериозни процеси со Европската Унија, кои мислам дека можат да помагат многу во внатрешната демократизација на државата и на односите меѓу партиите. Така да, затоа сметам дека дури ќе ги направи своите анализи, но мора да истакнам дека пораките или тоа што ќе го добиваме како добронамерна порака од меѓународната заедница, мислам дека го има големото влијание за нашите одлуки. Да заклучиме, бидејќи сме на крајот на емисијата. Слика не ми паѓа на ум каква би требало да испратите тогаш во недела, бидејќи од оние што ги видовме на телевизија, ниједна што мене ми е пред очи не конвенира со тој амбиент. Не знам дали има библиотека на последниот кат во Белата палата, но сликата што предпоставам вие би требало да ја испратите, не знам Ахмети што чита, со посвета до Никола Груевски, од ова што сега на крајот ми го кажувате, заклучувам, Оскар Вајлд, сликата на Дориан Грей. Тоа е многу убава книга, како што сметам дека има исто така многу интересни фини убави пораки, но тоа што Дуи сака да го даде како порака е дека никогаш немало омаловажување кон ниједна политичка партија во Македонија. Сите политички партии со кои бил и е во работни односи се однесувал со должен респект. Како што со должен респект ке се однесува и кон процесот кој
ке дојде, кој ке дојде потоа. Додека во однос на читање, јас мислам дека има една многу интересна студија на институтот CICC од Вашингтон, која се вика Кремлин плейбук, така да може би таа исто така убава книга за правање, за праќање, за читање. Добро. Може, не мора само на еден. Ми се чини дека разочарувањето на наблюдувачите на македонската политика е нека таа се повеќе губи од својот субстрат и верују, а се повеќе посветена на менаџирање на условно дневни процеси. Таква беше состојбата, кризата е од димензија од кој веројатно не дозволува никому да го прошири спектарот и погледот. Македонија е земја со, како да кажам, големи шанси, иако, например, сите ние на Западен Балкан сме мали земји. Но Македонија е земја со големи шанси да во тој меѓународен простор сега на реорганизирање на размислување и мислата за Европа да се наметне како нешто и како приказна која може да излезе од своите кризи и апсолутно да го постави демократијата и заедничкото живење како вредност. Нема многу успешни, како да кажам, посттранзицијски, повеќе етнички демократии. Така да, мене ми е жал што ние како земја сме ја испуштиле шансата за од тој аспект да бидеме повеќе лидери, па зошто да не, исто така да дадеме повеќе идеи за ова нова Европа која треба да се гради. Застанете, се занесувавме дека имаме политички произвед кој ќе го извезуваме, така мислевме за политскиот договор и многу други решенија, па потоа заталкавме во нашата безиденост. И затоа сметам дека имајќи ги предвид сите тие работи кои ги имавме како можност, а не ги направивме, како земја, како личности, како партии, како граѓани, како интелектуалци, како медиуми. Апсолутно е многу битно и токму поради тоа оваа линија ќе биде линија на сериозна дебата во Демократската унија за интеграција. Ви благодарам што вечерва бевте мој гостин. Некои ќе речат главниот одговор не го добивме. Јас ве познавам одлично, а и да не ве познавам. Основното правило вели дека ако сте пред голема одлука, нема шанси тоа да дојдете и да го соопштите во телевизиско студио на директен начин, како што некои очекуваат. Но имам впечаток дека од она што вечерва го кажавте, по заобиколен пат можат да се извлечат заклучоците. Каков е вашиот одговор во врска со петте опции кои наводно стојат на масата, така и дуи? Ви благодарам што бевте мој гост. Благодарам многу, ми беше големо задоволство. Почитувани, ви благодарам на вниманието. Останете на фреквенцијата на Телма. Утре со вас е колегата Боби Христов.